Како помина денешното рочиште со Моника, кое практично и заврши овдека? Да, денеска почна и заврши рочиштето за обвинението на Основно јавно обвинителство Скопје против Моника Ристевска по член 215, а во врска со член 45. Истото и заврши со пресуда, алтернативна мерка условна осуда, со утврдена казна затвор од 2 години, која што нема да се изврши доколку во следните 5 години истата не стори ново кривично дело. Кои факти се зема в предвид? Па морам да укажам и на коректниот однос и од спротивната страна, од страната на јавното обвинителство, кое што ги прифати олеснителните околности кои што се на страна на обвинетата, во смисла да истата претходно никогаш не дошла во судир во законот, не се водат други постапки, се работи за високообразована, квалификувана личност која што може да придонесе во општеството, со тоа што судот не го прифати наводот на одбраната, тоест го прифати, но не го ценеше наводот на одбраната дека се работи за пат на овој тип на кривични дела, потенцирајќи дека сепак се работи за опасен тип на кривични дела. Задоволни сме од одлуката, имајќи ги предвид околностите, и навистина сум благодарен на судот и на обвинителството за коректниот однос.